Во колкава мера и дали ќе има корупција на високо ниво секогаш зависи од првите луѓе на институциите, изјави председателката на Комисијата за спречување на корупција Билјана Ивановска. Првиот човек е секогаш огледало на институцијата и вработените на некој начин се огледуваат, односно земаат пример од неговото однесување, постапување, професионално работење. Тоа е непишано правило, не дека така негдека стои во некој закон, меѓутоа тоа е непишано правило и така и функционира. Затоа многу е битно сите овие што ќе бидат нови членови на влада или старо-нови членови на влада воопшто, да се погрижат, да се погрижат својот личен интегритет, да го стават на прво место во функција на работата што ја извршуваат. Оваа изјава народски преведена дека рибата смрди од главата, што на сите им е јасно од секогаш, но прашањето е зошто покрај толку многу институции, планови и стратегии, корупција има се повеќе. Тешко некој да ја исправи оваа. Сега знаеме и мало дете да питаш, знае дека таа корупција не утепавиш. Ја, работеме за шо работеме? Тешко некој да дое на тоа место. Корупцијата да спречи и ќе улеземе во Европа. Луѓето имат право да си ги решиме самите проблеми. Нема кој не е корупиран. Поготово политичарите, понапред викаја да не се пија државна чешма, а сега они седат у државни фотели и у државна чешма во да пијат и крадат и јадат и се. Корупцијата и понатаму останува еден од најголемите проблеми во државата, бидејќи стотици милиони евра завршуваат на непознати места, а нашата земја е се подолу според индексот на корупција. Во моментов сме на 111-тото место со Босна и Херцеговина, Монголија и Панама. Со тоа Северна Македонија и Босна и Херцеговина се најлошо рангирани земји во регионот. Пред нив годинава се и Косово и Албанија. Во оваа насока зборуваше и Ивановска, потенцирајќи дека владата треба да се фокусира и на овој проблем. Мислам дека новиот премиер и сите министри треба да се погрижат, да, што споменавте и малку предходно, да ги спроведат активностите предвидени со националната стратегија, која што за прв пат се донесе во собранието, значи е усвоена од пратениците, има своја посебна тежина, значи треба првен тука да се погрижат, да се спроведе таа национална стратегија и од друга страна да ги спроведуваат нашите препораки. Сепак, многу криминално-финансиски афери или се развлекуваат бесконечно или завршуваат во полза на криминалот. Освен ова, за граѓаните е необјасниво како поединци стигнуваат до огромни богатства без при тоа да го докажат потеклото.